Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Под заложништво на Левица, ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски се против сите стратешки одлуки на земјата, против Европската Унија и против НАТО. ВМРО-ДПМНЕ не го поддржа и не гласаше за договорот со кој станавме членка на НАТО, а Мицкоски не честиташе и не го поздрави усвојувањето во Собранието. Исто како и Левица, коалицискиот партнер на ВМРО-ДПМНЕ. Со СДСМ земјава успеа и денеска сме горда членка на НАТО. Во време на војна на европскиот континент се потврдува значењето на оваа важна стратешка одлука. Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ не поддржа ниту почеток на преговорите со Европската Унија. Напротив, кога на маса беше европскиот предлог и заклучоците по него, Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ ширеа хистерија, организираа протести кои станаа и насилни. Заедно со Левица ширеа лажни вести за наводно загрозување на македонскиот идентитет, го плашеа народот со асимилација и бугаризација, која не се случи. Напротив, започнавме преговори со Европската Унија со заштитен и признаен македонски јазик и идентитет. Но кога договорот со Фронтекс, прв договор со Европската Унија, потпишан на македонски јазик без додавки и фусноти, признаен од сите земји членки, влезе во Собрание, ВМРО-ДПМНЕ не го поддржа. Денеска ВМРО-ДПМНЕ и Левица се против членството во Европската Унија, а уште една потврда за тоа е фактот што не делегираа претставници во работните групи. Така се однесува ВМРО-ДПМНЕ во заложништво на Левица. Тие се против секоја важна стратешка и државничка одлука. ВМРО-ДПМНЕ и Левица, почитувани, се, како што би се рекло народно, грнче и капаче. СДСМ заедно со граѓаните нема да дозволи државата да биде заглавена, ниту пак да се врати назад. Деструкциите на ВМРО-ДПМНЕ и Левица повторно ќе бидат поразени, а државата ќе продолжи по својот европски пат. Ви благодарам.